Добро вечер. Започнува втората емисија на Пат до звездите. Ние сме тука да избираме македонската звезда, да видиме кој ќе застане денеска на сцената и кој ќе се надпреварува. За разлика од првата емисија, вечерва со нас се тројца кандидати кои ќе се спреми да покажат зошто баш еден од нив заслужува да биде следната музичка звезда. Криси, спремна се започнеме? Спремна сум да започнеме, меѓутоа јас би сакала најпрво да ги поканам жирито, да го поканам, односно нашите вечерашни гости. На моје огромно задоволство, еден од најпознатите композитори во Македонија, кој што има работено со едни од најголемите звезди во Македонија, господинот Григор Копров. Повелате. Добро вечер. Добро вечер. Добре не дојдовте. Добре ве најдов и пожелувам да имаме убава емисија. Јас сум сигурна дека ќе имаме убава емисија и сигурна сум дека вие ќе одбирате денеска да победи најдобриот, затоа што ние веруваме во вас и вие сте еден од најкомпетентните тоа да го направи. Па ќе се потрудиме да го одбереме најдобриот. Така. Ви благодарам, повелете на вашето место. Вториот гостин од нашата комисија вечерашна е исто така композитор кој што ни долета директно од Канада. Денеска и тој ќе го даде својот глас за најдобриот кандидат, господинот Давор Јордановски. Добре ни дојдовте. Многу ми е драго што сте дел од нашата емисија и што директно од Канада слетавте во нашето студио. Ти благодарам, јас сум многу среќен што сум тука и авионов само што слета, така да малку сум джетлег, малку сум уморен. Меѓутоа, вие сте секогаш спремни да избирате точно кој ќе биде наредната македонска звезда или кој ќе победи во ова вечерашно шоу. Од вај чекам. Повелете на вашето место. Благодарам. Ви благодарам. Време е за третиот гостин, односно тоа е едно младо момче кое што веќе е доста позната звезда во Македонија, кој што си има надпреварувано во звездите на Гранд и го има освоено третото место. Филип Божиновски. Дали никогаш препоставуваше дека ти ќе бидеш тој кој што ќе седи во комисија и ќе даде глас за најдобриот? Па искрено не, и ми представува огромно задоволство што ќе бидам вечерва тука еден од тројцата гости што ќе одлучат за тоа кој ќе биде денеска победникот. Јас се верувам и во вас, ние можеме и да започнеме. Благодарам што сте со нас. Да, не си до мене, а баш би сакал да си тука секој ден. Ти си во убава оцо, меѓу жени милион, а сега љуби ме и кушни ме јако, јако. Скрши ме како стакло, љуби ме, само ти знаеш како. Ушни ме, и гушни ме јако, јако. Сега сакам да сме сами, што ти вали, само кажи, кажи. Зошто дури и во лето, ти си ладна, како јануари. Сега сакам да сме сами, што ти вали, само кажи, кажи. Зошто дури и во лето, ти си ладна, како јануари. Сонце заога и морето се бранува. Ти си поубава од сон, меѓу жени милион,
Плаши ме како стакло, љуби ме, само ти знаеш како. Кушни ме и кушни ме јако, јако. Сега сакам да сме сами, што ти вали, само кажи, кажи. Зошто дури и во лето, ти си ладна, како јануари. Сега сакам да сме сами, што ти вали, само кажи, кажи. Зошто дури и во лето, ти си ладна. Љуби ме и кушни ме јако, јако. Скрши ме и скрши ме како стакло. Љуби ме, само ти знаеш како. Кушни ме и кушни ме јако, јако. Јако, јако. Вечер уште еднаш и многу ми е драго што сте дел од вечерашната комисија. На моја огромно задоволство и стварно ми е чест што и до вас седам. Се надавам дека овој пат нашите гости, односно нашите надпреварувачи, нема да имаат посебна трима, затоа што не е баш така лесно со ваков слух да пијат и да се надпреваруваат. Што мислите вие, ќе ги опуштиме малку или пак ќе бидеме строги вечерва? Од прво, нели, али сме тука за да дадеме соодветна критика, нели, за тоа што недостасува или што е доброто во нивното пеење, така да мислам дека ќе одбереме вистинскиот човек. Јас сум сигурна во тоа, затоа што вие седите тука. Нема потреба да коментираме дека било каква грешка ќе се случи во вечерашниот избор. Господине Григор Копров, веќе сме сведоци на вашето работење и нема што јас многу тука да додавам. Сите ние во Македонија и пошироко знаеме кои сте, што сте. Секогаш знаете точно да одбирате кое момче, младо девојче ќе биде звезда. Што треба да поседува покрај доброто пеење? Па има многу елементи, ама секој млад пејач во својата кариера се надоградува и сето така и сето тоа што е потребно за да се биде еден, да речеме, ето, извонреден пејач. Меѓутоа, почетоците се секогаш тешки, иако за нас се вика во Македонија немој да играш, немој да свириш, немој да пееш. Јас се надевам дека од овие сите кандидати ќе се најде некој и ќе се појави некој кој ете ќе го заслужува да биде еден од најголемите овој млади пејачи во Македонија. Се надевам. Така. И би посакувал да биде така. И јас посакувам да најдеме вистинската звезда и да бидеме поддржувачи и да го следиме нели низ целата кариера понатаму. Господине од Канада, како сте? Благодарам, добро, како сте вие? Одлично, ви благодарам. Разликата помеѓу Канада и Македонија, бидејќи со тога работите тука-таму, Се е исто, меѓутоа, луѓето се различни. Која е разликата? Во смисол на музичкиот бизнес, да. Светот е едно исто, едно големо исто денеска. Знаеш. Благодарение на интернетот, веќе не постојат граници. Може би можностите се на во еден крај на светот поголеми него во другите краишта, за тој некој си успех, пазарот е поголем. Така, Америка е најголемиот пазар можда на светов што се однесува на поп културата, иако тоа денеска тие некои граници се помрднуваат. Кина е голема, истокот се отвара се повеќе и повеќе, Боливуд, Индија, така да глобализација постои и се голем поголем замав за во денешно време. Така да не е ни битно каде си во денешно време, само е битно да си добар. Да знаеш што преиш, а Македонија има многу добри музичари и таленти и така може да се надпреваруваат рамо до рамо со било кој и каде.
се сведува сето тоа на посветеноста, вредноста, колку се сака нешто за да се постигне и само работа и работа. Ништо без работа. Така, каде е полесно да се, да се покажеш и докажеш? Дали тука или затоа што таму има веќе голем пазар, меѓутоа и многу поголема конкуренција? Апсолутно, ти го кажа точно вистинско. Многу е полесно кај нас тука. Помала е доменот, нели, пазарот. И полесно е тука да се излезе од таа школка и да се покаже талентот и да сега помала е конкуренцијата во едно, така, така да што се несло на локалниот пазар, меѓутоа повторно ќе се повторам, светот треба да ни биде цел, не само локалното тука, дали сме од Скопје или од Битола или од Охрид. Македонија е малечка за да има доволно место за звезди на небото, така, меѓутоа доволно голема да можеме ние да лансираме од тука, ако ништо друго барем во регионот. И како сме познати во регионот дека се што излега од Македонија и како почитувано и добро. Така да Америка е само другата страна на светов, тоа е ништо. Така. 10 сати во авион и таму сме. Да. Така. Ето го, само не треба виза. Ништо така, повеќе. Ништо повеќе, да. Филип, ти беше дел од Звездите на Грант, така. Тоа е и како почитувано шоу, веќе години и години нели постои и конкуренцијата на вистина јака. Освои трето место. Така. Нели тоа е одлична позиција во Звездите на Грант. Што можеме ние да направиме за едно талент шоу? Може би, дали мислите дека ќе постигнеме нешто? Дали може би се плашат тука во Македонија да се надпреваруваат, односно да се пријават на едно вакво талент шоу? И дали веруваат или не веруваат според тебе младите пејачи? Добро, јас бев во Звездите на Грант уште пред 7 години, може би. Тогаш беа машинерија каква што јас до тогаш немав видено. А сега се уште повеќе напреднати во тој поглед. Така да ние како македонци таму бевме секогаш пречекувани одлично. И мислам дека нормално на еден млад пејач кој што допрва треба да дознава јавноста за него, вакви талент шоуа се супер. Представува една одскочна даска каде што ќе те види нели поголем аудиториум, поголема публика и добиваш некоја си, ете, инстант слава, што се вика. А потешко е по завршувањето на тоа шоу да го одржиш тој чекор со таа слава и да останеш барем до негде на таа естрада. Така, треба многу да работиш за да можеш да останеш или на ова, но точно, така е. Нова неба. Филип, доколку пред 7 години постоеше пат до звездите? Дали би се пријавил тука? Секако, секако да. Да, поготово дека е македонска продукција, така да. Значи, можеш да ги поканиш сите оние, да ги повикаш сите оние кои што имаат желба да пеат, најпрво да се пријават во Македонија. Ние да бидаме тие кои што ќе ги поддржуваме, кои што еве вакви музички имиња ќе ги учат, ќе ги поддржат и да ги слушнат критиките од еден господин Григор Копров, од тебе, од господинот Давор, да ги послушаат критиките и да ги применуваат и да бидат се подобри и подобри. Така е, така е. Се заслужувам. Значи секој оној кој што мисли дека ете знае да пее и има желба. Има желба, нормално, желбата е најбитна. Слободно да дојде тука и за да го покаже својот талент. Ви благодарам уште една што сте дел од оваа емисија. Јас предлагам веќе да ги чуеме нашите кандидати, да ги оцениме и да ги поддржиме и да ги искритикуваме за сето она што ќе го кажете вечерва, наредниот пат, следниот пат, да не направат грешка. Вирица, дали се спремна да ни ги представиш твоите кандидати? Секако дека да. Ти благодарам, Криси. Го запознавте нашето жири за вечерва, а сега време и за нашиот прв кандидат, кој што доаѓа од Прилеп. Кај него бевме во доцните вечерни часови и го затекнавме толку му на проба во студио. Погледнете. Последен ден Последен ден,
Бранко Смокловски. Уште еден ден се насмевнува. Очигледно гледате дека нашата работа воопшто не е лесна. Кога за прв пат се роди твојата љубов према музиката? Па уште од малите години, а прв пат знам, зедов флаер дојда од музичкото училиште, основното од Прилеп во нашиот клас, и знам доби флаер и му отидов на родителите дома и јас сакам да одам на музичко. И така беше, почнав да учам на соло пеје музичко, па потоа во средното училиште во Скопје и на факултетот за музички уметности. Дипломиран соло пејач. Кој ти е најголема поддршка, а и најголема инспирација? Моите родители, фамилијата, најголема поддршка, инспирација и секогаш се тука за мене, во овие 25 години, секогаш. Дали досега имаш некоја авторска песна? Да, имам. Имам веќе две авторски песни кои се издадени. Може ли да ми кажеш која е била инспирацијата из истите? Па, едната беше, уште од малите години, буквално седев на клавир дома, поточно синтесайзер. По аматерски беше и буквално ми дојде таа песна, па потоа и со помош на уште еден пријател го направивме текстот, ја снимивме. Моментално има и на YouTube, а втората беше буквално анка по-рок стайл со гитари и така. Откако го слушнавме како пее, доби чиста десетка од нашата екипа. А сега да разговараме и со неговиот пријател и продуцент Славко Ристески. Еве што кажа тој за Бранко. Бранче Смокловски го познавам од мали нозе како дете. Прво се запозна со неговите родители, со татко му, кога дојде кај мене за да работиме музика. Бранче е голем талент, како што оде годините со тек на неговите, да речам, со неговата музичка, неговиот музички почеток. Снимивме некоја детска песна, како за почеток. Потоа конкуриравме за детска Евровизија. Не успеавме да помине песната. Потоа Бранче се запиша на факултет, заврши основна школа, па средно и така, па после некоја авторска песна снимивме со мојот тим тука во студиото. Супер! После стана поголем мангот, мислам, кога појде во средно школа и така, факултет, едно друго. И еве, продолжува ми е драго што продолжува се пак со да се занимава уште со пеене и во професионал ниво и влегу. Приметев дека никој не може да го опише Бранко со три збора, секој за мора да каже нешто повеќе за него. Ајде, оставил некој печат во вашите срца. Сакам да прашам сега, каков е тој службено, а како приватно? Мене стално ме вика Чичко Славко, јас го карам, не сакам да ме вика така, не ми е драго, затоа што јас не сум викал на никого Чичко и го карам стално, тој сепак ме вика, ама сега гледам се поправа, не ми вика Чичко Славко, добро, значи пораснал. Супер, немам некој посебен коментар, супер е. Детето е одлично. А Бранко, како добар домакин, реши да не покани на кафе во едно од неговите омилени кафулиња во градот Прилеп. Додека пиевме кафе, разговаравме со неговиот пријател Александар Тасевски, кој не ги штедеше зборовите за него. Опиши ни го Бранко во три збора. Па, Бранче е ведар дечко, многу храбар и голем шеговиец. Во вашето долгогодишно пријателство, кажи ни една наинтересна случка. Па, бевме, седевме, пиевме кафе на бензинска, другарчина, неколку души, и ги носевме сите инструментите во колите, немаше што да правиме и зедовме инструментите и си свиревме со вработените што работат на бензинската, и то си свиревме некои добри 2-3 сати. Каде ќе биде Бранко за 10 години? Се надевам... Слободно размисли. Се надевам на сцена и со микрофонот во рак. Како си денес, Бранко? Хвала на прашање. Спремен си да растуриш? Да, да, да. Со среќа. Хвала на.
It's a marvelous night for a moon dance with the stars up above in your eyes. A fantabulous night to make romance neath the cover of October skies. And on the leaves on the trees have fallen to the sound of the breezes that blow. And I'm trying to please to the calling of your heart since the place of and low. And all the night's magic since the whisper and hush. And all the soft moonlight seems to shine in your blush. Can I just get one more moon dance with you, my love? Can I just get one more romance with you, my love? Well, I wanna make love to you tonight. I can't wait till the morning has come. And I know that the timing is just right. And straight into my arms you will run. And when you come, my heart will be waiting to make sure that you're never alone. That and then all my dreams will come true, dear. That and then I will make you my own. And every time I touch you, you just tremble inside. And I know how much you want me that you can hide. Can I just get one more moon dance with you, my love? Can I just get one more romance with you? Първият дел по-чезерски трябва и по-кратко. Пусте ме много малко, да. Well, I wanna make love to you tonight. I can't wait till the morning has come. And I know that the timing is just right. And straight into my arms you will run. And when you come, my heart will be waiting to make sure that you're never alone. That and then all my dreams will come true, dear. That and then I will make it my own. And every time I touch you, you just tremble inside. And I know how much you want me that you can hide. Can I just get one more moon dance with you, my love? Can I just get one more romance with you, my love? Can I just get one more moon dance with you, my love? Can I just get one more romance with you, my? I do. Ти благодарам, Бранко. Морам да ти признам дека се покажа во најдоброто светло. Кажи ми, имаше трема или не ти е прв пат нешто ни напомена? Па, да, не ми е прв пат, но има мала позитивна трема, може да се каже. Дали си спремен да го слушнеш мислењето од нашето жири? Да, да, секако. Па да започнеме, најпрво водиме со господинот Копро. Повелете. Хајде, пријатно изненадување што се определи за една тешка композиција од овај жанр, мало джезерска и така. И мислам дека сосема на место ја донесе овај може би на крајот малу требаше фалсетот да го искористиш кога ја завршуваше
ова јер така и бара композицијата, али во главном одличен глас, одличен настап, браво. Ви благодарам. Повелете. А мене ми се допадна многу, Бранко. Честито за изборот, честито за матрицата која ти има правено. Доста енергијата беше доста висока, сосема многу добро направено. Твојата изведба ми се допадна многу. Се осети малку дека ти е нели сега ти го кршиш Мразов вечерва тука, прв си. Тој свинг можеби можеш уште малку да го што го вика to push, да го бутнеш малце понапред. Меѓутоа интонацијски сосема добро. Уште една честити за изборот и за изведбата. Мене ми се допадна. Може би да, ако ти око ова жанрот, ја прв пат нели, те запознавам и прв пат те слушам, ако е джезо тоа што сакаш ти да бидеш во иднина, нели, обрни внимание на тој свинг малку повеќе. Меѓутоа, ако е нешто друго, ова ти е само така од страна, amazing, ми се допадна. Браво. Ви благодарам. До сега доби, само позитивни коментари. Сега да го слушнаме и третиот гостен за вечерва, Филип Повели. Морам да те пофалам за изборот на песна Майкл Бубле, така? Да, да. Moon Dance. Многу го пратам Майкл Бубле и знам каков изведувач е. И знам одлично искуство колко е тешко да се донесе оваа песна, поготово на матрица. Со сите тие влезови, со тие стопови, значи одлично си ја навежбал, сакам да кажам. Одлична боја на глас ми се допаѓа, така да добар избор продолжи така. Благодарам. Ви благодарам многу за вашите споделени мислења. Бранко, ти благодарам и тебе, а сега можеш повели на твојата спорча. Сега е време за нашиот втор кандидат, кој што е жена борец, мајка, немала шанса досега да ги исполни своите соништа, па сега го ги зела во своји раце. Повелете и погледнете го прилогот. Душо моја бездомна, душо моја нејасна, понека... Ние сме повторно во Скопје, Лисиче, да се запознаеме со нашата кандидатка Катерина Георгиевска, една борбена мајка која што е спремна го покаже свој талент. Дојде време за нашата Катерина, која слободно ќе кажеме дека е една од најсрамежливите кандидатки. Меѓутоа, нејзиниот вокал, веруваме, ќе ве остави без зборови. Катерина, во семејство да немаш никој музичар, сама на себе си, средно си отишла на музичко, си го завршила, а потоа си продолжила на факултет. Дали го заврши факултетот? Факултетот, за жал, не го завршив. Година и пол студирав и потоа прекинав ради финансиски причини. Дали може би мислиш дека твојот живот би бил сега поинаков, доколку ти тогаш имаше можност да го завршиш? Да, секако. Во меѓувреме доби синче, кој што ми каза го доби името Тодор. Која е твојата инспирација за тоа име? Тоа име е инспирација Тодор Проески, нашиот тоше, бидејќи сум фан голем на него и на времето и го знаев. И желба имав од секојаш мојот син да се вика Тодор и баш имам и син што се вика Тодор. Дали тоше Проески за тебе е, дали ти е идол тоше Проески во живота? Што? Тој е инспирација за секој млад човек. Пред се беше човек голем, музичар, вокал, како што нема да се роди никогаш. Тоа е. И сега храбро доаѓаш повторно и викаш, ја ќе освојам сцената. Секогаш има можност. Човек не треба да се откажува од своите цели. Доказ за тоа колку е Катя срамежлива и не ги искажува нејзините вокални квалитети, се нејзините другарки од кои дознавме дека се уште ја немаат слушнато како пее. Да слушнеме уште нешто за Кате од нејзините другарки Боркица Чокревска и Љупка Илиевска. Па со Кате се знам може би едно 4 години и се запознавме баш на ова место. Тука најчесто се дружиме летно време, кога е топло, дечињата од мало тука се собираме. Дали во друштво Кате ви пее или се срами? Ви се случували собиранки да имате и Кате да знае да ви запее? Не, до сега не сум ја слушнала во живо да пее. Пошто, не знам, прв пат ја слушнав кога ми прати едно видео кога пее Звезден пат.
и дори бе фасцинираната за тоа како в глас има и како пее. Подоцна, кога искоментирав зашто не ми покажала и не ми запеала да ја слушнам, ми покажа дел од снимките од низината свадба, како таму пее. И така да се надам дека наследна дружба ќе го имам тоа задоволство да ја слушнам во живо како пее. Како што можевме да приметиме, Кате е на толку позитивна личност, секогаш полна со енергија и насмевка. Дали е така и дома, позади камерите? Ката, вака, Катерина, јас ја познавам подолг период. Значи, не е од детството, току едни добро 5-6 години. Значи, нашето запознавање беше, имаме еден заеднички дел кој што двете го обожаваме, тоа е уметноста, значи, она е посебно надарена. Значи, премногу ја сака музиката. Јас сум од друг карактер. Ката, прв пат, значи, ја слушнав како пее на незината свадба. Тоа беше близу нашето запознавање. Дури се изненадив каков глас има, мислам, прекрасен, неверојатен. Дури некој што воопшто не знаеше дека та се занимава со пеење, бидејќи има завршено нели музичко школа, беа изненадени. Со Кате разговаравме за многу работи. Дали во моментот се бавиш професионално со музика? Професионално не, само по дома што си пеам. Дали мајчинството може би игра улога во кариерата и во твојот успех или не? Не, напротив. Мајчинството си е мајчинство, тоа не може никој да мора кариерата да продолжи. Тоа е тоа. Кате е една борбена мајка со потекло од Свети Николе, која што е решена да ги следи своите соништа. Дојдов пак, тајно моја, звезда праќам да те повика. Ништо не е сменето, шушка молика. Темно е, тајно моја, во душа светат фенери. Нашот втор кандидат за вечерва, Катерина Георгиевска. Повели, Кате! Како си, Кате? Добро, вие? Овие се твоите 3 минути што може да ти го променат животот. Спремна ли се да покажеш што може? Спремна. Со среќа.
Ти благодарам, Катерина. Фале на вас. Пред да го прашаме жирито, би сакала најпрво тебе да те прашам како се ти задоволна со твојот настап? Па, можеш и подобро. Ајде да го слушаме прво стручното мислење, па ќе видиме. Повелете повторно со вас, господина Копров. Па, моќен глас, се гледа дека некој музички е образован. Овај ситна, мала трема, ама тоа е нормално секогаш. Овај, добро ја донесовте композицијата, издржано, и сметам дека следниот настап очекувам многу подобар да биде. Мада и овај беше одличен. Благодарам. Повеле. Во песната имаме музика, текст и аранжман. И во тоа е изведба, така. Прво нешто за што публиката се закачува е секогаш текстот, зборовите. Ако пејачот не ги осеќа зборовите, не ги чувствува, не може ни да ги изведе како што, нели, да ги осети што вика мене, не може ни на публиката убаво тоа да ја го пренесе. За воиднина, би дал еден коментар, да обрнете внимание, може би, Кате, на поврзување со тие зборови, иако може би не се пронаоѓате во таа приказна која што ја пеете во моментот, меѓутоа најдете нешто слично кое што би ве поврзало со тие зборови. Ако душата и срцето се врзе со текстот, изведбата сама ќе дојде, интерпретацијата ќе биде уште толку подобра на крајот. Така да е еден професионален совет. Така, на добар пат сте, а енергијата ви е топ, а тремата е нормална работа. А, како со вас, така и со музичарите што свират на телевизија, тоа е, се случуваат, нели, киксови грешки. А, меѓутоа, тоа е само едно екстра буст, што викаме ние, да ве турнат уште понатаму да отидете. Така, да продолжете. За тремата се надеваме дека на вториот настап вечерва ќе видат поопуштени. Ќе нема, ќе нема, апсолутно. Па ќе видиме малко и поопуштена варијанта. Така е. Повели. Признавам, една одлична песна, еден од нашите најубави евергрини, морам да кажам. И по мене, значи, ја донесе супер. Баш во твоја изведба имаш прекрасен глас, мокен вокал, што сигурен сум дека би можела да отпееш и некоја по мокна песна. Ти посакувам среќа за втората песна и сигурен сум дека ќе отпееш. Благодарам. Доколку немаш нешто да додадеш, Катерина, би те замолила да седнеш на твоето место. Ти благодарам. А сега ќе се запознаеме и со последниот кандидат за вечерва, кој што ни доаѓа од Скопје, од музичко семејство. И како што гледам, оди по стапките на тато. Погледнете го прилогот. Доаѓаме во Скопје автокоманда да се запознаеме со нашиот кандидат Андреј Цаневски, кој што доаѓа од музичко семејство. Да видиме што тоа има да ни раскаже. Овој пат сме на домашен терен, односно тука во Скопје, и одиме кај Андреј Цаневски. Презимето може ви е познато, а има и зошто. Неговиот татко е Бобан Цаневски. Сигурно добро се сеќавате на минатогодишниот победник во Српското музичко шоу «Никад не е касно». Очигледно има вистина во тоа дека крушата под круша паѓа, а пример за тоа се токму Бобан и неговиот син Андреј. Татко ми што како мал ми постави дома клавиатура, јас сакал никел, морав да свирам, морав да пеам. Ама и тоа со текот на годините веќе ти станува дома не навика, него желба едноставно за нешто, гледаш дека нешто има нешто во тебе, некој талент, нешто, и сакаш да се надградиш, да видиш како ќе добиеш фидбек од публиката, некоја понатака, како луѓето ќе те прифатат во тоа што го правиш. Мислиш дека може би, доколку не беше во музичко семејство, ќе беше сега овде, на пат до звездите? Стварно мислам дека тоа многу има улога од моите дома, бидејќи прво се, според мене, гени во прашање, бидејќи мајка ми почнала со пеење, еве татко ми пејач, веќе го знаат, веќе на публиката. Кога за прв пат го приметите талентот кај Андреј? Дали од кога се роди пејки? Андреј уште како мал, уште како дете, покажа талент за пејање. Уште кога го донесовме од болници, имаше дијафрагма однака јака.
А на негови, не знам, 5-6 години многу гледаше музички серии, песни. Малце го трујевме со забавно со странска музика. Меѓутоа се сакаше турбофолк. И имаше една во тоа време една песна Додир Леджор Леджо од Желјко Симович беше. И тоа беше спотот беше со фрлање кути, не знам такви работи. И он баш кога долови таа сцена како мало дете. Ја пееше Доди Еджо Еджо беше неговата варијанта. И значи од таму видовме талентот, меѓутоа тоа беше се точно интонативно, си баш уште од мало онака предиспозиција за пеење. Тој ни кажа дека па и нема многу избор, бидејќи од дома имал поддршка нонстоп да пее. Дали се случувало некогаш да сака малку да се откаже или бил баш она решен јас ќе бидам пејач? Па верувај дека ние се трудевме да му кажеме да се откаже, бидејќи јас знам како е патот за пењето. Меѓутоа он си беше упорен и упорен си е се уште и мислам дека ќе успее, бидејќи е тој што од малечок си има предиспозиција, сака да пее и јас не му се мешам, можам да му видам само една добра поддршка. Баш е драго за тоа. Да не му вративте за услугата што ве пријави, никад не е касно, или? Е, да, мило за драго му вратив тука, да. Бидејќи он ме пријави, како беше короната, на никад не е касно и сега јас му реков, договоривме со Дејан, ќе го пријавам, викам, ќе му вратам за таа ситуација и ете сега нека види како. Епа може па сеак имате две звезди дома. А сега да видиме што има да кажат неговите колеги за него. Опиши ми го Андреј во три збора. Пака пред се сакам да кажам, Андреј откачен многу, лут, шала на страна, во буквална смисла, значи редовен секогаш, може да кажам борец и мислам дека многу ќе успее во неговата кариера. Како што ми напоминавте, со Андреј настапувате веќе 5-6 години. Кажете ми најинтересната случка која што се уште паметите. Па вака еднаш имавме во скоро време почнавме да настапуваме по некои градски кафичи и стигнавме до Минт бар во Кисела вода на вечер. Настапуваме јас и он. И он имаше акустична гитара, само што почна свирката, него му се кине жица на гитарата, која е, мислам, дека втората од доле. Они знаат гитаристите, таа им била многу важна во свирењето и во акордите. И тука го фати паника, и мене буквално. Па порачавме друга гитара да не донесат, направивме пауза. На среќа публиката беше така многу постабилна, да речем, и повозрастна. Чекавме околу пола саат да дојде другата гитара. Стигна гитарата, почнавме, се извинивме на публиката за техничките проблеми и тука и јас и он бевме многу изненадени, бидејќи добивме овации од публиката и поддршка голема, така што си едноставно ни дојде убаво и ја продолживме вечерта со полна нака енергија и за да биде уште посмешно му се скина жици повторно на таа гитара. Дали е исто Андреј откачен и на настапите или само кога е приватно со вас? И кога е приватно со нас, а на настапите уште подкачен и затоа жените лудуваат по него. Освен за музиката, со Андреј разговаравме и за неговиот приватен живот, односно за тоа дали има девојка. Но неговиот одговор малку не збуни. Зошто? Погледнете. А за колко било тоа паметно кажам, ама ајве ке кажам имам девојка. Чекај. Андреј, што кажа? Имаш или немаш? За ова дефинитивно ќе треба да се објасниш кај твојата девојка. Колку време се познавате со Андреј? Со Андреј се познаваме веќе 7-8 години сигурно. На почетокот почнавме да свириме претежно во кафани, сега малце направивме други шеми низ градот, почнавме да свириме по дискотеки и по кафичи. Во план е нешто ново, во исчекување ќе видите. Планирате некој бенд или кои ви се вашите планови, можда песна да те извадите ново? Па пред се е сега да се направи некој млад бенд и искрено да се посвети на неговата кариера, бидејќи сака да биде соло пејач, ние сме како колеги сме тука да му помогнеме и апсолутно да го поддржиме до тоа. А што мислите вие, Андреј или Бобан? Е, ко си са ти, откуд с тоба моја девојка? Еј, кој си ти, и откуд она тебе зна? Видим, спрема се лом, сломит ќу те ако си с њом. Ма не чеш, гледате фил,
Kad ti otpis promijeni, lagala nas malo, prešla kovu dale, igrala je igru, sa njom nema šale, još i danas lažem da sam bio prvi, igrala je igru, to ju je u krvi. Posljednji kandidat za večerva, Andrej Canevski. Dobro večer, Andrej. Kako si, kako se osjećaš? Super, prvo vatno. Osjećaš malo pritisak da treba se dokažeš sve nešto? Pa ne, ne osjećam pritisak, bidejki sepak tatko mi je mnogo iskusen muzičar. Samo jedna dužnost da se pokažem во добро светло пред него и пред сите гледачи. Пред се, вечерва си тука само за тебе. Само за мене. Така да ти посакувам многу среќа. Хвала ти многу. Благодариме, Андреј. Благодариме. Мене малко ми изгледаш ако да имаш трема или грешка со нешто. Малце може да. Малце сепак ова ми е прво така прв јавен настап ми е вака. Јас свирам да. Професионски настап ми е пред камера, да. Свирам вака по кафичите, по клубовите, но ова сепак е едно ново искуство за мене. Не е исто секако, да, покрај сепак покрај вакви личности во жеритоство, што треба со почит и дожд да се отпее некоја песна. Па сега ќе слушнаш и стручно мислење. Господине Давар, почуваме од вас овој пат. Благодарам. Супер,
супер енергија, ми се допаѓа колку си ведар и весел и движењата се топ. Се слагам со тебе дека настап во мал клуб и во кафич не е исто како и пред голема публика. Одговорноста е пред се голема. Меѓутоа, треба да запамтиш дека публиката од оваа страна не е кај што е бендот. Нели, цело време се вртиш и дека бендот го пееш. Можда мала што е окей, колегијално, нели? Апсолутно разбирам од каде доаѓаат тие работи. Јас едно време бев таму кај што си ти на тие години, многу одамна. Енергијата ти е топ, обрни внимание на интонација. Меѓутоа, изразот ми се допаѓа, изговорот треба да отвориш малку повеќе уста. Не знам дали взимаш часови по пеење. Да, сега почнав да земам. Супер, продолжи така, ќе ти помогне многу проекцијата и отварањето на уста и изговорот ќе ти помогне и емоцијата да донесеш таму кај што треба. Така да... Благодарам. Само напред. Филип, повелете. Да, одличен избор на песна. Енергична, брза. Таков ти беше и настапот. Ми се допаѓа енергијата. Една замерка само мораш да поработиш на оние малце нестабилни тонови, пошто ги има и на оние издржани тонови. Малце повеќе работа на да не биде се од грлото, него да биде малце и од стомакот. Пред се имаш голема одговорност, пошто како што видов во прилогот потекнуваш од музичко семејство, така да знам дека одговорноста е поголема. Се надевам дека вториот настап ќе ти биде и без толку трема, така да ти посакувам среќа. Благодарам. За крај повелете, господине Григор. Поприлично трема имаше, со оглед тоа дека не си настапува во кафичи, очекував дека интонативно ќе бидиш многу подобар. Мораш да внимаваш многу на дикцијата, затоа што имаше моменти каде што не се разбираше што пееш. И делот интерпретацијата е да се долови текстот, да се пренесе на публиката. Енергијата несомнено ја имаш. Си момче кое по мојот вкус си надежно добро изгледаш, али имаш доста да работиш на својот глас, реков интонацијата, зборовите мора да ти се ова, мора да залепи едно со друго и се надевам дека следната песна подобро. Не сум среќен со оваа песна што си ја избрал, јер не дава можност на пејачот да се доискаже со оваква песна. Ова е малку. Ја не знам кој е композиторот на ова песма, мислам дека изборот не ти е добар на песна. Благодарам. Секогаш може подобро. Ви благодариме многу за вашите мислења. Ти благодарим и тебе, Андреј, а сега можеш да седнеш на твоето место. My toes down on one side, and you can hear it in my accent when I talk. I'm an Englishman in New York. See me walking down Fifth Avenue, I'm walking cane here at my side. I'll take it everywhere I walk. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien, I'm a legal alien, I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien, I'm a legal alien, I'm an Englishman in New York. Thank you.
Wolfman, a Smokeith man, as someone said. He is the hero of the day. It takes a man to suffer, ignorance, a smile. Be yourself, no matter what they say. Oh, I'm an alien, I'm a legal alien, I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien, I'm a legal alien, I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien, I'm a legal alien, I'm an Englishman in New York. Oh, I'm an alien, I'm a legal alien, I'm an Englishman in New York. Помина првиот круг каде што кандидатите се покажа. Се чувствуваше нели мала трима, меѓутоа тоа е разбирливо затоа што пеат пред вас. Ќе би започнала со Филип. Филип, затоа што имаше прилика да бидеш на во надпреварувачко шоу и некој те оценуваше тебе. Сега так. Дали малку таа улога те плаши, точно знаеш како се чувствуваат кандидатите? Што си велиш? Кој сум јас, па сега да го осинувам, или пак може би е подобро вака, за да може да се поднаучат истите и да ги применат советите од нас. Така, да. Јас кога се напреварував, бев и се уште сум голем тремаджија, додека да почнам. Од кога ќе го отпевам првиот стих, веќе таа трема кај мене исчезнува. Можевме да видиме дека и кај тројцата кандидати преовладува нормално трема, кај некој повеќе, кај некој помалку, но нормално ова сцена си го прави своето, овие камери, ова светло, значи сето тоа е сепак едно ново искуство за нив, кое што во текот на наредните гостувања и кругови секако ќе се намалува се повеќе и повеќе. Така, се сослужуваш ли со мене дека и тројцата кандидати беа навистина многу добри? Да. Супер, дали ќе биде тешка одлуката? Па, мислам дека ќе биде тешка. Одбра убави песни, ги чекаме да ги слушнеме и вторите песни, така да, ете. Господине Давар, што велите за песните, за целата, за целиот настап на тројцата кандидати? Може би се гледа еден од нив да биде следната звезда македонска? Па, се уште сме 50-50, не сме решени, да, имаат втора рунда. Втор круг, што се вели. Да се надоврзам на прашањето преска, што го постави на Филип, како се чувствуваме ние од оваа позиција. Не е дека нашево треба да е задње, нели шо вика, да е последно. Ние зборуваме од нашето искуство, имаме многу километри зад нас и многу музика поминато. Затоа е седите тука. И искуството можеме да го пренесеме еве на новите генерации што доаѓаат и може би да не прават грешки како ние што сме ги правеле, нели, од тука, нели, само треба штафета да се предаде и понатаму и подалеко да стигнат него до таму ние дока што сме стигнале. Така да супер е емисија од овој, супер се емисиите од овој карактер со нови таленти, потрага по ново, нова музика и мораме само напред да одиме. Тоа што било поминало веќе, убавите работи остануваат, за неубавите ги забораваме и така и вечерва ќе биде така. Мора да се бориме за доброто. Најдоброто од вечерва од сите тројца да одбереме еден кој што ќе продолжи понатаму. Ја разбрав, нели, дека сите тројца и сепак одат во четврт финале, едниот, нели, ќе оди во полуфинале, така да чекор понапред до победникот. Така. Јас минатиот пат, кога ја снимавме првата емисија, сите некако бевме хаотични и јас бев со трима и надпреварувачите и го поставив следното прашање на комисијата. Ќе ви го поставам и вам. А дали вечерашните кандидати кои што едниот ќе оди директно во финале, другите ќе одат во полуфинале, повторно ќе бидат повикани бидејќи ете, има трема, можеби ќе се докажат и ќе се покажат многу во подобро светло. Дали ќе смеат да ви се обратат за да се посоветуваат со вас?
еве на социјалните мрежи или да ви се јават, да ви кажат дека повторно сме ги поканиле да се натпреваруваат, дали е подобро таа песна или оваа песна, или пак да ви испратат едно кратко видео да ги оцените пред да се појава тука. Апсолутно, јас сум отворен 24/7 што се вели за нови соработки, и ако мојот совет може на некому да му помогне, нели што реков чекор понапред да отиде во секое време. Така. Да. Јас малку по-другачије гледам на целова оваа работа. Само кај еден кандидат видов дека го осмисли у својот настав. Од друга страна, тремата си го прави своето. Тука нема дискусија, ама Френк Синатра во една своја изјава викаше: многу потешко ми е да спремам еден 3-минутен настап, него една филмска улога да одигам. Значи, мора да обрнат внимание, ке застанат пред огледало, па ке го осмислат својот настап, па ке викнат некој... Тоа не беше вечерава, кај двајца од кандидатите не беше друго, динамиката во пеењето. Немаше динамика во пеењето. Имаше една дискрапанца измеѓу мелодиската линија и текстот. Значи, ти мораш да го почувствуваш текстот и да го... Ова. Али во овој сега јас барам правиот талент го барам јас во ова. И си дозволувам дека и ќе им дозволам и нив да едноставно... Веројатно не знаја ни каде се, ни што се, тоа едино е вака. Али добро, ние него, сите тие состојби, ние мора да ги оцениме и некој мора да води, некој ке отпадне. Така, значи, додавме на оно што претходно го споминавме, дека еден пејач, една звезда, не треба да го има само поењето. Треба да го осмисли целиот настап, да има можеби контакт со публиката, едноставно да зрачи со една многу позитивна енергија. Нормално, да, пењето е секако најбитно. Најважната алатка, нели? Во оваа работа што се вика шоу бизнис, се бара, нели, цел пакет. Од изглед до пење, до однос со камера, до однос со публика. Така да целиот тој пакет формира, ете да кажам, некоја си звезда што ја бараме. Значи, советите на сите и идни кандидати, бидејќи ова не е само втора емисија, сите оние кои што си имаат пријавено на пат до звездите, да ги послушаат нашите вечерашни гости, односно нашата вечерашна комисија, вежбајте пред огледало пред да дојдете на настап. Многу ќе ви биде полесно. Дали е така? Така е. Или нека се снимаат со камера, со нешто. И нека се викнат другари, другарки, да ги оценат, да ги малку... Тие посекако ќе викаат супер си. Јас на сите мои другарки ќе биле најборо, си леле супер си. Има еден елемент кој што сите го забораваме, дури и ние, може би, што имаме повеќе искуство. Ова се вика entertainment business на крајот на денот. Сепак тука сите ние сме тука за да забавиме публиката, да ѝ биде интересно. Значи, забавата мора да е тука присутна. Без разлика дали тоа тажна песна, треба да се забавува публиката, да е заинтересирана, да ја закачиш. Така да не само пеењето, туку и не знам, нека пробаат да глумат нешто, да пробаат да свират инструмент ако не знаат, треба во сите аспекти да бидат вклучени и активно да бидат вклучени, да размислуваат како тоа нешто ќе го изведат. Како што кажа Копров, еден од вечерашните кандидати го имаше тоа веќе некако спремено. Така да тоа веднаш се виде. Така. Јас сум сигурна дека ќе послушаат вашите совети и вечерашните кандидати, сите оние кои што се следни кандидати во нашата емисија. Вирица, јас сум спремна да ги слушнам кандидатите во вториот круг. Вие дали сте спремни? Спремни, да. Секогаш. Вирица, повели да ги најавиш истата. Ти благодарам, Криси. А сега е време за вториот круг или за втора шанса на нашите кандидати. Доколку некој се покажал во полошо светло, може сега се покаже во подобро и обратно. Се надеваме дека тремата веќе ќе биде исчезната, тука сум јас малку да ги опуштам нашите кандидати.
Најпрво би сакала Андреј да го прашам, дали мислиш дека имаше може би погрешен избор за прва песна? Па, што знам, првата песна сакала да биде така малце побрза и сакала да биде македонска, ево, Тоше Проески да биде песната. Може би сум направил погрешен избор, но сепак искуството е најважно тука, да и да сгрешиш и да испееш најбо, сепак искуството што го стекнуваме тука е најбитно на проверување. Кате, ми напомена дека за тебе ова е многу битно. Спремна ли си сега да бидеш 100 пати подобра од претходната песна? Спремна сум. Одиме со нашиот прв кандидат, Бранко. Поведи на сцената. Да се јавиш ти, на салумно се надевам. Викни ме, знаеш дека свет си мој. Сврти го, сврти го, мојот број. На 223-305 те чекам, драга, јави се. На 223-305 обарај ме. На 223-305 да чека еден све на цвет. На 223-305 обарај ме. Долго јас, долго те очекувам. Да се јавиш ти, но залудно се надевам. Викни ме, знаеш дека свет си мој. Сврти го, сврти го, мојот број. На 223-305 да чекам, драга, јави се. На 223-305 обарај ме. На 223-305 да чека еден све на цвет. На 223-305 обарај ме. На 223-305 да чекам, драга, јави се. На 223-305 обарај ме. На 223-305 да чека еден све на цвет. На 223-305 обарај ме. Обарај ме. Обарај ме. Тебе не
za se, ti ne si kriva, što svega te nema, što nadolu gledam. Teško je da ljubiš pa begaš, da sakaš a nemaš i rad se da krevam. Sonce ne me gre, kad je zamina ti, u doći veteni, vrnat stari spomeni. Sonce ne me gre, sonce kade si ti, sam me ostavi, nebo ti mi zatvori. Na postela on snegov ispijam, no toplina varam, no toplina nemam. Teško je da ljubiš pa begaš, da sakaš a nemaš i rad se da krevam. Sonce ne me gre, kad je zamina ti, u doći veteni, vrnat stari spomeni. Sonce ne me gre, sonce kade si ti, za me ostavi, nebo ti mi zatvori. Edo ga da znamo pobjednika. Ja najprvo da vi se zablagodaram za sve to vaše vloženo vreme i trud, да ние тука на вистина во студио сите уживавме, но сепак не сме додени тука за забава, дојдени сме да ја пронајдеме следната музичка македонска звезда. Дали сте спремни да го слушнете кој е победникот за вечерва и да го слушнете уште еднаш мислењето на стручното жири? Дај малце по... Спремни, спремни. Повторно ќе почнемо до господинот Григор, повелете. Значи... Кај, ќе почнам со Бранко. Ако со првата песна ме освои, со Майкъл Бубле, не знам зошто имаше потреба да пееш сосема нешто различно, кое не е на твојот габарит, на кој го имаш како волумен, како интерпретација во гласот, отпеја една песна која не само што не ти лежи, не си тоа ти. Значи, ако си, ти си музичар по професија и не смееше тоа да ти се случи. Една песма која е, она песната као песма си она, ма тоа е, секој дете ке отпее таа песна. И тука ти замерам многу,
и во следната емисија, ако а се надевам дека ќе бидеш, овој мораш да внимаваш. Не можеш да има таква овој да си дозволиш од една одлична интерпретација да дојдеш да на звучеше никако да ти кажам. Ке се обидам во следниот круг, се надевам. Ке се обидам да имам многу подобар избор. Ке се потрудам повеќе. Како што напоменавме во претходната емисија, имаме бараш каде што преборувачите ќе имаат повторно шанса да покажат тоа што можат, значи не се да директно дома, туку ќе се видиме со нив повторно за 7-8 емисии. Така да секако што е да се случи вечерва да знаете кога се гледаме повторно. Можеме сега да продолжиме. Катерина, вие во првата песна покажавте само дека имате глас. Втората песма далеку подобро ја донесовте. Со таа разлика ми фалеше во рефренот. Многу пејачи не го разбираат тоа. Ја морам да го почувствувам текста, почувствувам дека ти тој текст што го пееш и го доживуваш. И твојата импресија, ако во случајот таа болка мораш да ја пренесеш на публиката. Само тука, а иначе покажам многу повеќе во оваа втора композиција. И исто морате да разберете дека вие морате емоцијата за сите тројца важи да ја пренесете на публиката. Мораме да ви веруваме ние и као жири комисија. Не е доволно само гласот да го имаш. Значи, повеќе вежба и одберете, најдите некој со кого ќе се посоветувате да ви даде, да ви одбере права песна. И Андреј, првата беше катастрофа, ти сега со ова ме убеди дека може од тебе да биде идната звезда. И емотивно, значи одабир на песмата е многу важна. И отпеа, одлично е отпеа. Целата гестикулацијата ти беше на место и ја доживеа песмата и покаже дека има емоција во твоето пеење и ја чувствуваш песната. И затоа имаш татко ти нека ти посоветувај се малку со него кога ќе си ја бираш песната. Значи, не знам али кај сите во втората песма се осети една голема разлика и постои квалитетот, али сепак ви сугерирам да подобро се спремите затоа што музиката и со очи се слуша. Толку немам што да додадам повеќе. Пред да продолжиме понатаму, би сакала да ги прашам Катерина и Андреј, дали имате нешто да додадете за мислењето на господинот Копров? Па, си беше на место. Благодарам на советите. Андреј? Да, како што кажа Катерина, значи господинот Копров кажа, тоа се е председен врвен композитор и музичарка на што секако ќе ги прифатиме овие совети за подобро за нас за утре и за еднината наша, за како ќе пееме и музицираме. Продолжуваме понатаму со господинот Давор. Повелет. Бранко, ќе почнем со тебе, пошто беше прв. Ја не се слагам 100% со Копров што кажа за изборот на песната. Мене ми се допадна што отиде ти исток, запад, комплетно различно нешто. Баш ка таа песна ја неам чуен многу одамна, така да добро ми дојде. Се слагам со Копров во тоа што дека можеше подобар избор да направиш каде што твоите гласовни можности ќе излезат во прв план. Меѓутоа, мене ми беше забавно да те гледам како уживаш, како ја пееш, како гестикулираш. Така да, сосема кул, сосема кул. Добра изведба имаше, беше забавно. Кате, со тебе, апсолутно браво за тоа што ги слушна нашите совети од првиот коментар после првата песна и се обиде да ги имплементираш тука во вториот. На добар пат си. Ми се допаѓа дека имаш многу енергија во гласот, тоа се осеќа на прва.
Може би кај тебе пак се мојот вкус на избор на песна може би не беше вистински. Песната за песна си е супер. Меѓутоа мислам дека може би можеше или може би тоналитетот можеше малку да отиде повисоко за степен или два. Така да на супер паци ми се допаѓа како ги скомбинира двете работи. И Андреј константа, сега пак се сврте према нас топ. Нам ни пееше, во изборот на матрица следен пут. И тоа е многу битно, знаеш, обиди се барем да најдеш подобар квалитет кај што не е транспонирана, не е развлечена MP3-ка која што грчи и се осеќаат тие работи. За луѓе кои што се искусни ќе ги препознаат нештата, за луѓе кои што не се, само ќе речат а нешто не ми штима. Знаеш, и тоа се лепи за тебе како изведувач, нема врска дали техниката е овака или онака, или ако е бенд, дали свирале точно или не, тоа нема врска за слушателот, ќе рече, абе нешто не ми се свигаше кај Андреј. Што е тоа, сега тоа нешто е... Така да ти сепак треба да бидеш тој што ќе рече, дај боља матрица да најдам. Половични работи не се опростиви, знаеш, ако за сите тројца важи ова, ако ви е целта во иднина да се занимавате професионално со, а гледам дека е, затоа сме тука, бидете 100% вложени во секој чекор, во избор за вашиот следен чекор во иднината. Така да, тоа е еден мој совет, али браво за сите тројца, па ќе видиме кој ќе победи. Да го слушнаме сега вашиот коментар со овие пофалби и критики. Бранко, почнуваме со тебе. Само благодарност, голема благодарност, значи. Катерина. Благодарим. Немате ништо да се оправдате било кој од вас? Ви благодарам. Андреј? Така, секој совет прифатен, значи за матриците, јасно ми е, за транспозето минус беше, мило, пола степен беше. И јасно ми е дека малце може се приметуваше, но сепак фала ви многу за советот и наистина ми значи. Одиме со нашиот трет член од жирито, тоа е Филип, повели. Еве, јас ќе видам краток. Бранко, со првата песна некако Летвичката ја постави многу високо. Со оваа вторава можам да се сложам со мајстро Копро, дека малце нешто ми фалеше повеќе. Еден совет од мене, имаме многу камери тука, убави водителки, значи не се гледа во подот, него се гледа горе негде, имаме светла, камерите снимаат три камери. Совет за воиднина, сум бил истиот, те разбирам потполно, си доаѓа тоа самото со себе без гајл. Катерина, преубава песна од Тоше, зошто отиде, една од моите омилени. Со втората песна повторно ми докажа дека имаш прекрасен глас, мокен вокал. Во еден момент осетив дека изгуби воздух на еден дел од строфата или рефренот. Ке мораш да поработиш малце на тој дел, каде секогаш крадеш од сите места каде што можеш да земеш воздух, за да нели можеш да ја донесеш како што треба. Андреј, Сонце не ме грее, одлична песна, многу подобра од втората изведба. Втората беше подобра од првата, сакам да кажам. Ги има тие нестабилни тонови што мене малце ми сметаат, али како што разбрав, одиш на приватни часови на пеење, така да сето тоа ќе си дојде само по себе. Кандидати, ова е последна шанса вечерва нешто да дадете, можда би со тоа да го промените мислењето на жирито, бидејќи одиме со гласање. Ако немаме ништо, да почнеме со гласање, бидејќи вечерва дојавме за еден победник, не може сите тројца се одат како победници. Повелете, жири, дали едногласно или секој посебно ќе окаже своето мислење? Треба се договараме или посебно, како режија? Посебно. Повторно почнуваме од лево кон десно, повелете господине Копри. Па сега, јас уште една сугестија до сите вас, следниот пат да обрнете многу внимание на која песна пеете, како и стајлингу, како ќе ви биде
е многу важно. Нас самиот настап и сето тоа. И сега имам дилема, ама сепак за буб, јас сум за бубле. За Бранко. Продолжуваме понатаму, господине Давар, повелете. Благодарам. Јас гласам за Бранко, исто. Не значи тоа дека не бевте добри. Секако продолжувате во средниот круг. Се слагам со Копров што кажа дека обрнете внимание, изведбата е многу битна работа. Интонативно овде ка онде тоа се подразбира дека треба да се работи на тоа и дека треба да е беспрекорно. Меѓутоа, забавниот дел, ова е entertainment business, што викаат на крајот на денот, треба да не забавувате сите нас што го гледаме ова шоу. Треба да не ги натераме да променат канал овие дома што седат, така? Така да екстра чекор, ра што мислите дека е доволно, треба уште толку да дадете за да се пренесе тоа до крајот, нели, до задното седиште во салата. Така да, се рассусреќа понатаму, а Бранко го имаш мојот глас. Бидејќи е 2-0 за еден кандидат, победникот е веќе одбран, но би сакале и третиот член од жирито Филип да го слушнеме, може би за мотивација некому, а може би ке се отиде нашиот победник со 3-0. Одлични бевте тројцата, но сепак, мојот глас би го дал за Бранко. Одлична прва изведба на Майкл Бубле, така да, само напред. Бранко, честитки. Сега за крај да го слушнеме во реченица две Бранко, што би сакал да каже како тој се осеќа во моментот како победник? Пред се ви благодарам на сите за оваа прекрасна вечер и само ќе кажам дека ќе се обидам да бидам многу подобар во следното издание. Бранко, честитки уште еднаш, ви благодариме и вам, а повелете сега седнете на вашите места. Верица призна дека имавме презабавна емисија. Јас се поминав прекрасно, со многу позитивна енергија и забава. Така е, денешниот победник е Бранко, меѓутоа и нашите двајца кандидати кои што отпадна не си одат дома, ќе се појават повторно нова сцена точно за 6 недели. И јас се надевам дека сега ќе ги искористат сите совети од нашата стручно жири вечерашно, кои што дадоа навистина добри совети и навистина е добро да се слушаат истите, да се применуваат. Верица, повели. Најпрво да ви се заблагодариме на сите што бевте дел вечерва од Пат до Звездите и се гледаме следната недела на иста фреквенција во исто време. Имајте убава вечер. Убава вечер. Са пуно снега, чеко сам за травник везу. Стресла је снег са плаве косе, чекајучи воз за брезу. Зима је била са пуно снега, возови много нових лица носе. Али ње нема да као онда стресе снег за своје косе. Ни ја не могу све и да хочу заборавити плаву капу, ал возови иду дању ноћу кроз подлугове, кроз подлугове. Ни ја не могу све и да хочу заборавити плаву капу, ал возови иду дању и ноћу кроз подлугове, кроз подлугове. Зима је била са пуно снега, чеко сам за травник везу.
tresla je snijeg sa plave kose, čekajući voz za brezu. Zima je bila sa puno snijega, vozovi mnogo novih lica nose, ali nje nema da kao onda strese snijeg za svoje kose. I ja ne mogu sve i da hoću zaboraviti plavu kapu, al vozovi idu danju i noću kroz podlugove, kroz podlugove. I ja ne mogu sve i da hoću zaboraviti plavu kapu, al vozovi idu danju i noću kroz podlugove, kroz podlugove.